Благое Тодоровски играч од средниот ред на работнички во пресрет на неделниот дуел со Турново. Па добро. Екипата од прилика се знае. Одигравме доста контролни утакмици. Очекувањата се со Турново да се даде максимум, значи на секој надпревар. И се надевам сам победа. За разлика од минатите сезони, сега работнички во малку понезавидна ситуација, треба да се обезбеди обстанок што порано. Па добро. Значи првиот дел од полусезоната беше катастрофална, може да се каже. Завршивме на таа осма позиција. Но бодовите се тука, значи до четвртиот до третиот се отприлика тука се бодовите. Се надевам дека ова прва утакмица ќе вроди со плот и се надевам дека ќе видиме горе на табелата. И заслужува работнички да биде горе. Може ли да се излезе во Евро? Па се надевам дека може. Тука се, значи како што реков, бодовите се и горе на табелата со својот блиску и доле за испаѓање, значи се тука, така да се ќе зависи од првите 2-3 кола. Ја мислам. Благодарам. Фала.